Ново издание. Како се одвива вакцинацијата во САД? Обиди за прескокнување на редот. Што се случува во Русија? Протестите по апсењето на Алексеј Навални не стигнуваат. Интересна сторија. Еден од веројатно најголемите фанови на фудбалскиот клуб од Барселона е од Охрид. Останете со нас. Ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Дел од македонците се обидуваат да се вакцинираат против COVID-19 во Србија. Но и во Соединетите држави има донекаде слична ситуација, па Флорида презема мерки да го спречи вакцинирањето на луѓе кои што живеат надвор од оваа сојузна држава. Следниот извештај е од Мајами. Над 1,2 милиони луѓе се вакцинирани во Флорида против COVID-19. Вакцината е бесплатна и може да се прими на специјално означени локации, големи стоковни куќи, старечки домови, супермаркети, аптеки. Не само што Флорида е прва сојузна држава во нацијата каде вакциниравме повеќе од половина милион постари жители, туку забрзано напредуваме кон прагот од 1 милион вакцинации и тоа само за постарите во Флорида. До неодамна беше лесно да се квалификувате за вакцина, само со документ, со датум на раѓање. Но сега, оние кои сакаат да се вакцинираат, треба да докажат дека се жители на Флорида. Причината за ваквите нови барања е што последните податоци од локалните здравствени власти покажаа дека 39.000 лица кои примиле вакцина не живеат во Флорида. Биле направени одстапки, но само за здравствените работници, сезонски жители и собственици на имот во Флорида. Одлуката на локалните власти да се дозволи вакцинација само за жители на Флорида најде намешани реакции. Нема резон. Зашто додека сите не се вакцинираме, никој не е целосно безбеден. Тоа е тоа. Одлуката е погрешна. Сосема се согласувам. Вакцината е за оние кои живеат во оваа сојузна држава. Ако сакате, разговарате со вашиот конгресмен, сенатор, градоначалник, но за жал тоа е вистината. Нема доволно за нас, затоа што многу луѓе доаѓаат во Мајами сакаат да се вакцинираат. Ова не е туризам, се работи за нашите животи. Причината за менувањето на одлуката од властите е што, како и во многу други сојузни држави, нема доволно вакцини во Флорида. Додека снабдувањето не ја задоволи побарувачката, локалните власти во Флорида ќе ограничуваат кој може да се вакцинира. Оние кои сакаат да се вакцинираат во Флорида против COVID-19, сега мора да обезбедат две форми на идентификација. Едната да докаже дека лицето живее во оваа сојузна држава. Алексеј Навални се смета за еден од најголемите предизвици за Владимир Путин. Откако тој беше повторно уапсен по неговото враќање во Русија, Ива де Франчески побара коментар од Стивен Шестанович, експерт по руски студии и висок соработник во Советот за надворешно политички работи во Вашингтон. Наша задача сейчас добиться того, чтобы все могли участвовать в президентских выборах. Навални ги потикнува своите бројни поддржувачи повеќе да не гласаат за владеачката единствена Русија, при тоа откривајќи систематска корупција на владеачката елита, вели Шестанович. Путин и неговите поддржувачи го сметаат Навални за смртно опасен. Тоа е причината поради која труењето беше организирано. Тоа е причината што беше уапсен веднаш откако се врати во Русија, како и причината за зголемената бруталност кон демонстрантите. Навални гради опозиција со каква што Путин одамна се нема соочено, со други зборови, протестите ширум Русија во кои учествуваат луѓе од различни возрасти се насочени кон се поголемата корупција на режима. Очигледно е дека во очи на новите парламентарни избори, руската влада, партијата Единствена Русија и самиот Путин го сваќаат сето тоа многу сериозно. Животот на Навални е во опасност, но западната поддршка нуди одредена заштита, вели нашиот соговорник. Животот на политички затвореник во Русија секогаш е во опасност. Меѓутоа, упатувањето на вистински пораки од страна на западните влади би можело да ја увери Русија дека натамошното загрозување на Навални би било контрапродуктивно. Да се сетиме на Михаил Ходорковски, кој помина 10 години во затвор и не му се случи ништо, иако многумина стравуваа за неговиот живот. Да се биде непријател на режимот на Путин е опасно по живот, но отворената поддршка од Западот може да представува дополнителна заштита. Јавната поддршка му пружа еден вид на дополнителна заштита на Навални. Во што лежи неговата популярност?
Истото тоа што ги импресионира американците во врска со Навални важи за русите. Тоа се е неговата храброст и непосредност. Сведоци сме колку беше искрен неговиот говор на судењето, духовит, но истовремено прецизен. Тоа се гледа во секој дел во снимките, тоа е забавен, додека истовремено го разорува режимот. Погледнете ја неговата организација која се прошири во 40 руски градови. Го ценат и русите, и американците. Очигледно не е личност која наликува на класичен руски дисидент кој седи на место и единствено сака да влијае на интелектуалците во Москва. Тоа е некој кој се обраќа на срцето на Русија. Способен е да разработи победничка стратегија. Сите тие одлики го прават уникатен предизвик за Путин. Не знаеме дали ќе успее, но можеме слободно да кажеме дека го привлекува вниманието на русите како и на голем дел од луѓето ни светот. Ова издание на Newsflash го завршуваме со полежерна тема. Ники Трајковски јавува за Охригенец кој веројатно е меѓу најголемите фанови на фудбалскиот клуб Барселона. Тој организираше изложба на која представи стотици експонати поврзани со овој фудбалски клуб. Уште како мал јас барав да читам спортски дел во весниците. И се татко ми читаше други работи, јас ќе го притиснем. Дај да прочитам што имат во спортов, да видам што имат за Барселона. Јас Барселона ја сакам иначе од околу своја 12 годишна возраст. Ме импресионира стадионот, ме импресионира клубот. Охригјанецот Степан, кој е голем влюбеник и навивач на Барселона, уште како мал почнал да собира постери и сечоци од весници, поврзани со неколку кратниот европски фудбалски шампион. Се она што во изминатите 20 години го собрал, помеѓу кои многу сувенири, дресови, тренинг мајци, шорцеви, клубски реквизити, од кои поголемиот дел ги купил и добил на подарок од Ноу Камп, ги представи на една несекојдневна изложба во Охрид. Сега некако живееме во малку тешки времења и неков мотив да му дам на младиве да виде дека љубовта према спортот, према клубот, према фудбалот може и вака да се презентира. А околу 55 рамки се изложени овдека и плюс имам околу што знам 7-8 дресови кои што висет. Јас кој што гледате, мислев дека ќе е само еден зид доволен за ова све, ама на крај три зида ги искористив. Вели дека неколку парчиња од изложените му се посебно омилени. Па, најомилено парче треба да ми е ова. Ова е 99-та година, по повод 100 годишнината од постојањето на Барселона. Овој дрес ми е стварно така, ми буди тубај спомени. А исто така 2004-та, 2005-та се овие дресови исто така убави и имам таму од Карлес Пујол, иначе јас не многу го сакам Карлес Пујол. Од сите играчи кои што сум ги гледал и кои што сум ги прател, Карлес Пујол ми останал како така симбол на Барселона. 4 пати бил досега во Барселона, но 2 пати успел да ја гледа во живо на Ноу Камп. Последен пат во 2017 година. А сон ми е да го гледам Ел Пасико со Меси, дуре тука Меси. Штета што не се отворени сега граници и ваква е ситуација, а иначе може да ја оде последна сезона на Меси и може да сега требаше тоа да го направам. Особено му се драги финалните надпревари кои Барселона ги играла во Лигата на шампионите, но посебно победите од 5-0 против Реал Мадрид и она над Пари Сен Джермен на Ноу Камп од 6-1. Се надева дека за изложбата ќе слушнат и челниците на каталонскиот клуб. Барселона Балкан фанс имат страна на Facebook, им пратив и сечоци им пратив сторија и све како што изгледат, а за многу скоро ќе им пратам и на официјална страна од Барселона. Да видиме, може да ќе ме изненадат, може да ќе ме повикат ко почесен гостин, може да нешто ќе ме наградат за својава љубов кон клубов. Желбата на Степан е да организира многу поголема изложба, а во меѓувреме велике продолжи да собира работи кои се поврзани со Барселона. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Многу повеќе на нашата веб страна glasnaamerika.com, како и на социјалните мрежи. Се гледаме утре, по истото време и на истото место. Поздрав од Вашингтон!